страна ми е драго што ве гледам. Од друга страна ми е тажно, бидејќи наши соборци се уште гнијат во затвори, притвори. Од трета страна ми е најтажно што и многу мене ги изгубија животите во нехумани услови во притвори и затвори. Македонија во моментов се наоѓа во еден период каде што измина 10 години, 11 години злоупотреба и узурпација на правосудниот систем. Како човек кој што е лично засегнат и още тему случај на шпион, но и како председател на Сдружение Зелена Лупа кој што секој ден се среќава со луѓе кои што имаат маки и проблеми и соработуваме со реномирани експерти кои што разгледуваат случаи, можам да дадам заклучок дека досега од 10 детално прегледани случаи за организиран криминал и 15-тина случаи кои што се прегледани по површински, не е пронајден ниту еден случај кој што бил регуларно поминат. Значи, сите случаи кои што ги водел одделот за организиран криминал имаат пропусти во постапките и се направени сериозни штети на материалното право, судени луѓе без докази, а од друга страна имаме случаи каде што и индивидуални луѓе, значи случаи кои што не се организиран криминал, без никакви докази, се апсени и затварани, како што имаме пример со човек од Косово кој што е киднапиран, бизнисмен познат Флори Малоку, киднапиран, затоа и наместен демек ја украл грабежот за Прокредит банка за 30.000 евра, милионер човек. И 10-та година скапува во Идрисово без ниту еден доказ и буквално ништо. Киднапиран, оде се фрлен за боре. Имаме случаи каде што се и од организиран криминал, но и од индивидуалните дела. Да внимава комисијата која ќе ги прави критериумите, затоа што е необходен законот за да има правда, да има мир, да имаме владење на правото во државата, необходно и мора да се најдат филтри и начини. Мора да се донесе закон за повторување на судските постапки и мора да се воспостават реални критериуми за никој да не биде заборавен. Го поздравуваме ова од срце, ова е необходно за да продолжи да функционира демократијата во Република Македонија.